Саша на колко години подпиша договор в Удачи? Подпиша в 3-годишен договор в Удачи. В Удачи и како се появи варианта да дадеш в Удачи? Па, варианта да не знам ни ја. Само ми кажа дека треба да дојдам, а во опозиција мислам Удачи ќе играм као шпиц, као класичен нападјач. Првите впечатоци од Удачи, од тренезите, општо? Па, првите впечатоци се дека има многу професионализам и многу се работи, така да треба да се даде максимално и да се тренира, за да има уште повеќе успеи. Кога дојдов дека знаеше нешто за Удачи и за Молдавија општо? Па знаев дека НЕК ни беше шампион. Да, дека играше многу добро и имаше добри резултати. Како мислиш, што мислиш од сравнувањето на шампионатите тука и там? Па, има голема разлика. Разликата е дека тука, кажав и пред тоа, се трча, бара да се трча што повеќе. Така да има доста разлика. Знаеш нешто за тренерот и Горанич, како играч или што и како ти изгледа да тренираш под него руководство? Па знам дека има многу, мислам, добра кариера. Имам слушнато многу за тоа и имам гледано негови утакмици, така да секоја чест за него. Собрател на навивачите на Удачи, што би ми кажеш? Ја можам само едно да кажам, дека ќе дадам се од себе, за да стигнеме на тоа што бараме и дека ќе се трудам до последен момент.